Драги ученици, добър ден! Вие следите e-час в предмета македонски язик. Аз съм Елена Малинова, наставник по македонски язик. На овој час ке работиме наставна содржина, предвидена за учениците од 8-та линија од програмско подраче литература. На овој час ке се запознаеме за наставната содржина балада и истински фигури во балада. Пред да почнеме со часот, да видиме кои се целите за денешниот час. Од овој час, вие треба да научите што е балада, да анализирате балада и да препознавате стилски фигури во балада. Да се потсетиме предходно на учењето за литературата и нејзината подава. Најнапред, да видиме што е литература. Учи се дека литературата е уметност на писаните дела. Се што е написано е всушност литература. Како се дели литературата? Литературата најнапред ја делиме според создавачот на народна литература и уметничка литература. Според тоа каква форма употребил авторот при создавање на своето дело ја делиме на поезија и проза. Според надлежните својства, литературата се дели на родови, тоа се лирика, епика и драма. Родовите пак се делат на литературни видови, тоа се лирски, епски и лирско-епски. Бидејќи на денешниот час ке работиме за баладата, таа спаѓа во лирско-епските видови, ќе се посетиме што беа всушност лирско-епските творби. Лирско-епските творби не се посебен род, туку представуваат меѓурод каде лирските и епските елементи се испреплетени. Во овие дела има фабула и ликови, но и многу чувства изразени преку ликовите. Најчесто се пишуваат во стих. Лирско-епски видови се балада, романса, поема и роман во стих. Елементите на баладата ќе ги согледаме преку прекрасната балада од Кучо Рацин, балада за непознатиот. Таа во учебникот ви се наоѓа на страна 64. Да ја прочитаме баладата и да ги согледаме нејзините карактеристики. Да слушаме внимателно. Натаму, поле битолско, чемре врба проклета. Под врбата незнаен гроб, в гроб лежи војник непознат. Лежи од војна световна, лежи и веќе земјо се. Силно го тага изела, задека тука загинал. Никој крај него немаше. Вишното небо врз него, земјата скришна под него, над гробот врба стушена. А таде, гори зелени, сума гробишта лежеа, дели одбор јунаци, за татковината паднати. В полнок се над ним дрвјата, од жалба силно свиваа. Горските бистри езерца, силна светлина светеа. И од ним само вилите, една по една идеа, од гроб до гроб го дига, јунак до јунак, наора. И кога сите минеа, покрај врбата стушена, дели се запира, незнаен брат си викаа. Ја стани море јабанец, наоро со самовили. Зора се зазори, петлите скоро ке в село пропеат, а тој од гробот тепкаше, дума врз дума чемерна. Минете, браќа, врвете. Не сум велика прилика. Кој умрел за татковината и за човечки правдини, каде вас, братко, не гинел. Со вас до векот живел. Вие му песна пеете, вие го со песна жалите. Така се сите раѓате и така си умирате. А тука, зошто паднав ја? Зошто ме куршум прониза? Зошто ме земја притисна? За кого лудо загина? Кажете, браќа, кажете. Кажете, па поминете. Мене ме ништо не дига. Мојата смрт е кара смрт. Дели и глави веднеа, не меа само вилите. Тешко на тие, горко им, така што гинат на војна. Не меа, туку петлите в село веднаш писна, само вилите в горите, сдели врат или сна. Пусто остана полето, пусто зазори зората, чемре в поле врвата, чемре таже непознат. Оваа прекрасна балада, како што кажавме, од нашиот познат
автор, кооперативен, кој живеел и творел во периодот меѓу двете светски војни. Најпознат е по својата стихозбирка Бели мугри, знаеме дека таа е составена од 12 песни и поради оваа стихозбирка тој се смета за основоположник на современата македонска литература. Пред да преминеме на анализата на оваа балада, вие ученици во творбата можете со моливче да ги подвлечете нејасните зборови. Јас, како нејасни зборови, од творбата ги издвојув следниве. Емре, значи кажи или копне. Земјосел, значи стана лист како земјата. Врба стушена, врба намуртена. Дума врз дума темерна. Мисла, врз мисла, мрачна, тажна, мисла полна со јад. Врвете, значи поминете или одете. Кара смрт, на смрт или тешка смрт. Да преминеме на анализа на песната. Најнапред. Кога анализираме лирска или лирско-епска песна, го изразуваме мотивот. Што беше мотивот? Мотивот беше основната мисла будилка која што го поттикнала поетот да создаде творба. Кочо Рацин. За да ја создаде оваа творба, го поттикнува смртта на непознатиот јунак кој е загинал борејќи се за туѓи цели. Според литературниот род и вид, песната е лирско-епска и според видот е балада. Композиција. Во поглед на композицијата, песната е составена од 16 строфи, строфите се составени по 4 стихови и таквите строфи се нарекуваат катран. Ритмот и римата. Забележавме дека ритмот на оваа песна е бавен и има слабо застапена рима. Јас ја издвоив римата писна или сна. Оваа рима е дактилска, затоа што е трисложна и е вкрстена, затоа што се римуваат вториот и четвртиот стих. Да видиме зошто балада за непознатиот. Одговорот на ова прашање ќе ни го дадат следниве стихови. А тука, зошто паднав ја? Зошто ме куршум прониза? Зошто ме земја притисна? За кого лудо загинав? Во овие стихови, незнајниот војник се прашува зошто загинал за туѓата татковина. Да видиме кои се епските елементи во оваа творба. Оваа творба е наративна, тоа значи дека може да се раскажува. Има развиена фабула. Накратко, фабулата е бесмислената смрт на јунакот за туѓи цели наспроти желбата за војување за татковината. Да видиме која е идејата. Проклетство е да се умре во туѓа земја. Кои се лирските елементи од оваа творба? Знаеме дека лирските елементи секогаш се поттикнати од чувствата на поетот кој што ги применил во творбата. Во оваа песна имаме стихови со многу силни емоции, најзастапено е чувството на осаменост. Зошто? Бидејќи јунакот е во туѓа земја и самиот е свесен дека ќе биде заборавен. Но сепак, постои чувство на надеж дека јунаците кога ќе постојат во песните испејани од народот. Ставиме посебен акцент на стилските фигури. Стилските фигури се токму оние елементи кои што авторите ги пременуваат во своите творби со цел да ја збогатат сликовитоста, музикалноста и емоционалноста на творбата, а со тоа всушност и ја прават творбата многу поубава. Стилските фигури знаете дека уште се нарекуваат и стилски изразни средства или тропи. Да видиме кои стилски фигури се застапени во оваа балада. Анафората. Анафората беше стилска фигура која што ја потикнуваше емоционалноста во творбата. Јас ги издвојив следниве стихови со анафора. Зошто ме куршум прониза? Зошто ме земја притисна? За кого лудо загина? Кажете, браќа, кажете, кажете, па поминете. Забележувате дека со црвено се обоени зборовите, односно прашалните зборчиња, зошто ме, кажете, кажете. Овие зборови се всушност показатели за анафората. Анафората беше стилска фигура која што доаѓаше до израз на почетокот на стиховите. Значи, доколку имаме повторување на исти зборови на почетокот на стиховите последователно, велиме дека поетот употребил анафора во творбата.
Следната стилска фигура која што поетот ја употребува во оваа творба е апострофата. Апострофата беше стилска фигура кога поетот се обраќа во стиховите кон некои неживи предмети или пак неживи личности. Во оваа песна тој употребил апострофа во следниве стихови. Ја стани море јабанец, наоро со самовили. Значи тука се обраќа кон непознатиот војник. Следната стилска фигура е символот. Символот е стилска фигура која што многу често е застапена во баладите. А оваа стилска фигура ја збогатува слеговитоста на творбата, но буди исто така и многу чувства. Јас издвоив неколку зборови кои што имаат одредена символика во творбата, например, врбата, таа е символ за жал и трепет од нешто непознато, гробот е символ за ново зачнување, нови мечти, љуби и ново раѓање, самовилите, символ на брзина, фантазијата и преобразбата, војникот преку смртта оди во нов живот. Епитетот. Епитетот е стилска фигура која што е најзастапена во литературните творби, особено во лирските, но и во лирско-епските творби. Епитетот ја разубавува творбата и дава многу поголема сликовитост и така натаму. Епитетите кои што јас ги издвоив од оваа творба се следниве. Врбата стучена, незнаен брат, дума чемерна, човечки правдини и така натак. Асцендент. Асцендентот е стилска фигура кога поетот пишува стихови, но се обидува да ги изостави сврзниците. Тој, иако не применува сврзници, сепак мислата е јасна, без нејасноти во поглед на незината смисла. Асцендент во оваа творба имаме. Натаму, в поле битовско, чемре е врба проклета, под врбата незнаен гроб, гроб лежи, војник непознат. Следната стилска фигура која што поетот ја употребува е реторско прашање. Реторското прашање доаѓа до израз кога во стиховите се поставува прашање, но не се одлегува никаков одговор. Во оваа творба, реторско прашање имаме последниве стихови. А тука, зошто паднав ја? Зошто ме куршум прониза? Зошто ме земја притисна? За кого лудо загинав? Значи, самиот незнаен војник поставува прашање, но очигледно е дека тој не очекува одговор од никого. Да заклучиме што е балада. Од сегашната анализа можеме да разбереме дека балада е лирско-епска творба со лирски и епски елементи, главно со фантастична содржина, а најчесто крајот на баладата е трагичен. Темите во баладите се црпат најчесто од народните легенди и преданија. Баладата се појавува најнапред во средновековната литература во 15. век, а потекнува од италијанскиот збор балларе, што значи играм. Според создавачот, таа може да биде уметничка или авторска, и народна или анонимна. Во македонската литература најпознати пишувачи на балади Кој Рацин, Блаже Конески, Ацо Шопов, Славко Јаневски и други. Стигнав ми до крајот на овој час. Се надевам дека наставната содржина за балада ви стана јасна. Научивте што е балада, научивте како да анализирате балада. Па затоа за дома, на страна 61 во учебникот, имате една прекрасна балада која се вика Балада за Прадедовската пушка од нашиот познат автор Славко Јаневски. Обидете се да ја прочитате изразно и да извршите анализа. Секна работа.